Во рамки на проектот помалку ѓубре, помалку ризици, повеќе здравје преку ИПА 2 програмата за прекугранична соработка помеѓу Србија и Северна Македонија во општина Липково, набавен е камион за собирање и транспорт на цврст отпад, канти и 10 контејнери. Ова го посочи министерот за локална самоуправа Горан Милевски при денешната посета. Министерството за локална самоуправа ќе продолжи од наша гледна точка да ја поддржува општината како и досега. Веќе со градоначалникот денеска разговаравме да поможеме за да се направи првпат водоводна мрежа во село Опае и се надевам дека ќе направат добар проект, ќе го аплицираат до нас и оваа година ќе можат да започнат градежните работи, бидејќи на вистина сите граѓани во државата заслужија да имаат основни средства за живот, канализација, чиста вода за пиење, добри патишта и тоа е она што е целта на Министерството регионално да се развива државата во секое село, во секој град подеднакво, независно каде се наоѓаат тие села, особено села кои што се населени со многу жители, на вистина овие луѓе заслужија да имаат подобар живот и ние како и досега во соработка со градоначалникот ќе продолжиме со инвестиции во општина Липково. За проектот од општина Липково издвоени се 131.747 евра, од Европската унија 111.721 евро и Министерството за локална самоуправа 20.025 евра, а директни корисници на проектот се повеќе од 500 домаќинства или 2000 жители од руралните подрачја на двете општини.